Денес е недела, 22. октомври 2023 година, 295. ден во годината. До крајот на годината остануваат 70 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 6 часот и 54 минути, а ќе зајде во 17 часот и 42 минути. Денот трае 10 часа и 49 минути. Месечината, која е во фаза на прва четвртина, изгрева во 14 часот и 38 минути, а ќе зајде во 23 часот и 52 минути.